дојдоа вакви луѓе во нашата татковина, од кој што можеме само да ги земеме најдобрите позитивни искуства и да ги вградиме во нашите наставни планови и програми. Ние се менуваме. Исто како што се менуваат и технологиите, исто и едукацијата се менува. Сме прифатливи и отворени кон новите промени, ги менуваме нашите наставни програми, ги менуваме приодите кон работата и по инструкција на индустријата, од каде што доаѓа. Herzlich willkommen wieder hier an der Universität in Stipp, wo ich sehr gerne bin. Srdečno dobrodojde na Univerzitetot Stipp, kaj što sikogaš mnogo rado dojde. Četvrti pat sum na Univerzitetot Kosedelčev vo Stipp i se radova mnogo so profesorkata i so profesorite zednički da rabotime na spojuvanjeto na praksata i teorijata. Автобуската индустрија се наоѓа во огромна промена во овој момент. Главниот збор за или клучниот збор за овие промени се вика кейс или предмет. Це тој за поврзаност, а значи автономско возење, автономно возење. Студиите што зеднички со професорката ги водиме се однесува на квалитетот, исто така се однесува и на ризикот и најважно безбедност. Предпоставете кога би имало сообраќајна несреќа на еден автомобил кој што има електрично наполнење на батерии. Адвокатските или обвинителите ќе прашат дали постои еден систем како сме го гледале од квалитетниот аспект, од аспект на квалитет овој проект, како се промениле способностите на вработените во овој случај. Студентот кој што сега е студент треба различни работи да учи од тоа што ги учил пред 2 или пред 5 години. Тоа е и идејата која што се изроди од професорката Татјана Пачемска и мене, а ги објаснува теоретските основи, а јас од практичен аспект се обидувам оваа тема да им ја приближам на студентите. Имаме направено одлични чекори, одличен прогрес. Фабриката во Кавадаци, нашата фабрика во Кавадаци, понатамошно се зголеми и порасна. Во овој момент имаме над 5.500 вработени во Кавадаци, но секогаш велам, не сум тука само вработени за Дексемар да барам, овде сум и да и вратам нешто на земјата Македонија за тоа што го направи за Дексемар. Кога студентите се квалифицирани, тоа се многу интересни за еден работодавач, пример еден германски работодавач или од други земји.